Electrolux prodavnica за техничко обезбедување. Повелете во нашиот продажно-изложбен салон на улица Александар Македонски, број 419. Ние ви нудиме широк асортиман на продукти за електроматеријали и безбедносна опрема за видеонадзорни аларми и противпожарни системи од реномираните брендови Dahua и Paradox, видеодомофонија и домофонија и многу други видови на компјутерска и мрежна опрема, како и системи за заштита на вашиот дом, за ваш посигурен живот. Чувствувајте се удобно и комфорно и со светлата на Electrolux. Контактирајте не на телефон 076 503 068 или побарајте ги нашите профили на Facebook или Instagram. Ние сме Electrolux. Две години на пазарот, ви го нудиме најдоброто, најквалитетното, бидејќи безбедноста е најважна. Вие проверете кои се најдобри. Контактирајте не. Electrolux продавница за техничко обезбедување. Повелете кај нас.